Целта на денешниот настан е да, ете, го одбележиме овој ден, смртта на големиот херој, револуционер, илинденец Дамјан Груев, овдека во Русиново. Од тука ќе има еден, би рекол, марш, кој што ќе го изводиме сите заедно од Русиново до местноста Петлец, каде што практично тој загинува, во негова чест и да остане сеќавањето за неговото дело за Македонија и за македонскиот народ и за сите граѓани овдека во Македонија. Водени од чистата мисла и големата љубов кон мајка Македонија, понесени од истраеноста и силното чувство за слобода на Македонија, жедни за слобода како сите други народи. Оваа наша Македонија во минатото роди синови кои денеска за нас се символ, мотив, емоција која е длабоко втемелена во нашата потсвест, во нашата душа и затоа денеска сите сме собрани тука, на ова место, каде што еден човек по име Дамјан Груев го дал својот живот за оваа напатена земја по име Македонија. Ние сме тука секоја година да се поклониме и да оддадеме почит на војводата Даме Груев, на човекот за кој внатрешната македонска револуционерна организација му била длабоко насадена во срцето, создавајќи ја со една единствена цел: слободна Македонија, Македонија на Македонците, самостојна и независна Македонија. Дамјан Груев, роден во село Смилево, загинал на врвот Петлец, близу село Русиново, кој единствено живеел за да умре за Македонија. Тој денес е икона во македонската историја, наш идол, човек кој преку својата чиста и родолюбива мисла ни остави силна порака дека Македонија нема цена, дека Македонија е идеал за кој многу животи се положени, земја во која многу крв е пролеано, многу солзи на мајките македонки се протечени. Голема била жртвата за слободата на Македонија. Војна водел, борба водел за Русиново, за тоа туку и утепан стигнење тука. Големо и тоа многу е големо, не малку. За тоа се збираат сите страните да одат. Дамјан Груев, револуционер, борец и така. А вие го чествувате неговото име секоја година? Да, секоја година го чествуваме. И сега денеска ја отидов таму. Па бевме ние постарите, мисла, не, сега сме више стари, знаеш, ладно е, сега, денеска бевме, ние одамна го славиме тоа. Горе и куваме, и праќаме кувари горе, готвеа, граф и така. Големо значење, ни тоа е прослава одамна се врши. Пошто порано го врши се, мисла, само основното училиште кое се инше, оти загинувањето 1906 тука со Смилево бехме, кад на еден начин братиме негово место на раѓање. Одевме, јас сам од Смилево. Тоа е. Иначе, малку лош момент оти студено за одбележувањето, ама тоа е тоа.